15. септември 2018 година, термин за саботното издание на вестите на КТВ телевизија. Започнуваме со информации поврзани со референдумот кој што ќе се одржи на 30. септември. Ги пренесуваме активностите на политичките чинители кои беа активни и се обратија до јавноста. Народниот правобранител во пресрет на предстојниот референдум од понеделник 17. септември ќе отвори бесплатна телефонска линија 0800 54321 со цел да им помогне на граѓаните во остварувањето и заштитата на гласачкото право на слободно изразување на нивното мислење и став по однос на референдумското прашање. Од канцеларијата на Народниот правобранител преку соопштение подсетуваат на исклучителната важност од остварувањето на правото на непосредно изјаснување и сметаат дека изјаснувањето на граѓаните и нивниот став по однос на ова референдумско прашање е и нивна обврска и активен придонес за иднината на општеството. Народниот правобранител истовремено ги подсетува и апелира до сите чинители во општеството да не ги попречуваат граѓаните во остварувањето на нивното загарантирано право на излегување и лично изјаснување, а ги охрабрува граѓаните секое евентуално влијание да го пријават. Попречувањето на слободното излегување и изразување на своето мислење на референдумот, граѓаните можат и лично да го пријават во канцелариите на Народниот правобранител во Скопје, Битола, Кичево, Куманово, Струмица, Тетово и Штип, секој работен ден како и денот на референдумот, стои во соопштението од Народниот правобранител. Неколку невладени организации од Кавадарци станаа дел од коалицијата Заедно за Европска Македонија. Почитувани сограѓани представници на невладените организации. Денеска се одржува средба на која присуствуваа неколку невладени организации кои што пристапија и станаа дел од коалицијата Заедно за Европска Македонија. На денешната средба представниците на невладените организации отворија дискусија и дебата за придобивките на членството во НАТО и Европската Унија, како и за престојниот референдум кој ќе се одржи на 30 септември. Ние сме движење на група на граѓани, Сдружение на граѓани, заедници, синдикати, стопански комори, Сдружение на граѓани, друштва, политички партии, кои на престојниот референдум сме согласни заедно и индивидуално да ги повикаме граѓаните да излезат и да гласаат за подобра иднина за Европска Македонија. Заедно сме сдружени околу стотина субјекти во движење во коалицијата Заедно за Европска Македонија. И горди сме што овој број расте секој ден се повеќе и повеќе. Затоа, во име на коалицијата, ве повикувам да бидете дел од сдружението и коалицијата Заедно за Европска Македонија. По поднесената иницијатива на партијата Левица, во која сметаат дека распишувањето на референдумот било спротивно на Уставот, в среда Уставниот суд ќе ја разгледува оваа одлука. За Левица, собраниската одлука за распишување на референдумот е спротивно на Уставот на Република Македонија, на Законот за референдум и Кодексот на Венецијанската комисија за добри референдумски практики. Според оваа партија спорни се референдумското прашање, ратификацијата, како и видот на референдумот. Бараме од Уставниот суд донесената одлука за распишување на референдум да ја прогласи за противуставна и противзаконска и како таква истата да ја поништи. Уставниот суд треба да изрече и времена мерка на итно запирање на активностите планирани во врска со организирање и спроведување на референдумот, велат од Левица. 9 уставни судии ќе одлучуваат дали ќе поведат постапка за оценка на уставноста на одлуката, доколку биде прифатена, ќе оди на гласање. Пресконференција на Обштинската организација на СДСМ Неготино. Почитувани сограѓани, пред нас имаме можност да гласаме за место во големото семејство на Европската Унија и да застанеме рамо до рамо со членките на НАТО. Токму референдумот како облик на непосредно одлучување на граѓаните за одреден правен акт или облик за донесување на одредена одлука е од посебно значење за нашата држава и локалната заедница. Тој представува најзначајна и најраспространета институција на непосредната демократија во светот.
Сега е моментот кога ние граѓаните треба да одлучиме и да учествуваме во градењето на македонската иднина преку гласање на референдумот. И пред 27 години без нашиот глас, на првиот референдум Македонија немаше да биде самостојна, независна и суверена држава. Сега е моментот кога треба да одлучиме дали Македонија ќе стане дел од Европската Унија и НАТО. Овој 30. септември имаме единствена и реална можност да ја одбереме нашата иднина и да станеме 30. членка на НАТО, а потоа и членка на ЕУ. Шанса која се добива еднаш и не смееме да ја пропуштиме. Изборот е јасен, а целта е единствена. Одиме напред. Чекориме кон ЕУ и НАТО. Обезбедуваме неограничени можности и подобар живот за младите. Одбираме светла иднина за сите македонци. Затоа во недела на 16. септември излегуваме сите заедно и маршираме за Европска Македонија, обединети за Европска иднина, со една заедничка цел за подобро утре. Тргнуваме во 11 часот од централното градско подрачје во Неготино и во 13:30 часот од пред зградата на Црвениот крст во Скопје, заедно маршираме до зградата на Европската Унија. Време е да го одбереме нашиот пат, да излеземе и да кажеме за идна младина, за иднина. Преку сообщение реагира ВМРО-ДПМН. СДСМ признава дека се губи институционалниот идентитет. Заев нема одговори и бега од дебата, стои меѓу другото во сообщението. СДСМ призна дека македонската телевизија нема да биде македонска. Стево Пендаровски призна дека се губи институционалниот идентитет. СДСМ призна дека Иману нема да си го задржи името туку дока ќе мора да го смени. Стево Пендаровски собра храброст и го кажа она што Заев не смее да го каже. Стево Пендаровски призна дека Македонија само губи со договорот со Грција, а не добива ништо. Велат преку сообщение од ВМРО-ДПМН. Пендаровски признано Заев уште се плаши, затоа и бега од дебата и соочување, затоа што нема аргумент за губењето на институционалниот идентитет, историјата, културата и традицијата. Заев бега затоа што договорот кој го подпиша неговата влада е на директна штета на Република Македонија и ги понижува граѓаните. Заев бега од дебата затоа што нема одговор на прашањето зошто и дава алатка на Грција за блокирање на Република Македонија кон нејзиниот пат кон Европската Унија со Комисијата за ревидирање на историјата, културата и археологијата, стои во сообщението и се додава. Овој договор е штетен и власта го знае тоа, затоа и бегаат од одговори. ВМРО-ДПМН не го подржува овој штетен договор, ниту некогаш ќе го подржи. Граѓаните се достоинствени, чесни и умни и знаат како да постапат на 30. септември. Тие сами треба да одлучат со разум и со срце како ќе се постават кон капитуланскиот договор и ВМРО-ДПМН ќе ја почитува нивната волја. Зоран Заев, човекот кој го промовира овој договор, мора што побрзо да си замине од власт пред штетите што ќе ги направи на државата да бидат ненадоместливи. Сите кои што не се согласуваат со срамните одстапки на Заев кој ги прифаќа само за да го покрие собствениот криминал, потенцираат од ВМРО-ДПМН, ги повикуваме да ни се придружат на протестен марш во недела со почеток во 13 часот пред црквата Свети Никола во Штип, стои на крајот во партиското сообщение. Тоа беа прилозите посветени на референдумот, пренесовме се она што беше активно и стигна како покана и сообщение до нашата редакција. Продолжуваме со другите содржини. Каква ќе биде предстојната зима во Македонија? Метеоролозите најавуваат ниски температури и повеќе снег. Иако е рано да се прават метеоролошки анализи за предстојната зима, сепак метеопрогнозерот Славчо Поповски деновиве изготви таква прогноза. Неговите анализи за предстојната зима велат дека за разлика од минатата година ќе биде постудена со повеќе продори на студен воздух од север и од североистокот на европскиот континент, вели Поповски. Тие студени бранови, додава тој, во судир на нешто по топлите воздушни маси, како што се прогнозира, кои би се наогеле на овие краишта, би услови биле формирање на циклонски системи кои би се движеле кон Балканот и Македонија и истите би донеле почести врнежи од дожд и од снег. Почести студени воздушни маси кои ќе се спуштат од север кон нашата територија, Славчо вели дека ќе носат и почести снежни врнежи за разлика од изминатите неколку години.
Поповски не исклучува ниту стабилно и суво време кое, како што вели, би доаѓало како последица од високиот воздушен притисок. Ние сме на такво место што директно од север и од североистокот на Европа слободно може да пробие и екстремно студен воздух кој би условил и екстремно ниски температури на воздухот, до околу па и под минус 20 степени, како што беше случај пред две години, каде во Берово се измерија температури дури и под минус 28 степени. Токму ова може да го очекуваме и има можност да се случи во текот на предстојната зима, вели Поповски. Ако може да се земат како веродостојни народните верувања, и професор доктор Христо Учков анализира дека има многу индиции што укажуваат на ладна зима. Јас водам некоја статистика кога констатирав дека штркот пред Панделемон, оној наш традиционален македонски празник, 15-тина дена поранија со напуштање на Македонија, тука барам од тоа 3-40 годишно моја следење, има добри услови да имаме навистина лоша зима со ниски температури и со последена со не баш пријатен амбиент по однос на земјоделското производство. Тоа е нормално, ќе има уште многу предпоставки врз одредени такви појави што ги имаме. Еве, пред 2-3 дена дојде човек, вика, крушката ми цвета. Сега во овој период му цвета крушката. И тоа од традицијата е дека е најава на некоја лоша зима. Но сите тие работи не смеат да се земат како здраво за готово. Тука зависи тоа од многу фактори за таквата појава. Во секој случај, времето ќе си го каже својата сотек на оној период кој следува. Утре тиквешка винска езерска регата по пети пат во организација на Сдруженијето Винотек од Кавадарци. Петото издание на тиквешката винска регата со пловење со чамци по водите на Тиквешко езеро и дегустирање на квалитетни вина од Тиквешијата ќе се одржи утре, информираше денеска Панче Арсовски, директор на регатата. Според предвиденото, учесниците на регатата ќе ги посетат и Брушанската црква Света Недела и црквата Свети Лазар, Бегнишкиот залив и Полошкиот манастир, за на крајот да следува голема забава и дегустација на вино, соопшти Арсовски. Се очекуваат повеќе гости, како и претходните години, така и оваа ќе имаме и гости од соседни земји, што само потврдува дека ова регата и тоа како е интересна за многумина, додаде тој. Организатор на настанот е Сдруженијето Винотек од Кавадарци, кое се бави со промоција на производи од грозија и вински туризам. Во рамки на Тиквеш Рокфест, синоќа во Кавадарци беше отворена изложба на дела од кавадарчанецот ликовен уметник Трајче Јованов. Добро дојдете од Домот на културата Иван Мазов Климе, еден од соорганизаторите во функција, ете, помошник домаќин на Алтер Центар, кој е главниот организатор на годинашниот Тиквеш Рокфест. Добро дојдете на втората вечер. Синоќа ни беа домаќини Лексикон вечера со Смоук Шейкерс и Трајче Јованов, еден од основачите и членовите на Алтер Центар, значи музичко-ликовна вечер имаме вечерва. Тиквеш Рокфест 2018 се случува 26 години по одржувањето на првиот, а 22 години, благодарам, по одржувањето на последниот, односно третиот фестивал. Зошто и како, од икс причини, минатата година имавме 25 години манифестација наречена кога Кавадарци свиреше рок н рол, 25 години од првиот Тиквеш Рокфест, и од таму идејата и желбата на наша радост ова година да го позовнуваме фестивалот. Но со самиот чин на внесувањето на ликовната уметност и живи здрави натаму со други елементи, други уметности, фестивалот ќе стане мултимедијален. Библиотските податоци велат. Трајче роден далечната 1990 година, основно и средно училиште заврши во Кавадарци, дипломирал во Скопје на факултетот за ликовни уметности од цех графика во класата на Димитар Малиданов. Учесник е на бројни ликовни колони, групни изложби, една самостојна изложба. Ова година му благодариме што е дел од Тиквеш Рокфест
со делото од неговиот последен работен циклус. Но Трајче не е само тоа. Тој со години беше прв соработник и помал брат на еден од најголемите калдарички македонски ликовни уметници, Ристо Соколов Соколов. Започна како негов ученик, уште пред да се запише на факултет. Но Трајче е помалото братче и на Белјано Соколова, дел од основачите на студиото Сокол Арт на покојниот Ристо и денес како неформална група уметници. Тоа е многу важен дел од оваа неформална група уметници, која денес работи како дел од Алтар Центар, Сдруженијето за алтернативна култура, која е организатор главен на Тиквиш Рокфест, заедно со Домот на културата, поддржано од Министерството за култура на Република Македонија и локалната самоуправа на Општина Кабадарци. Јас нема да зборам многу, пошто искрено си го заборавив листот дома, иначе имав многу да кажам, многу, ама ете го заборавив листот и само многу краток ќе бидам, едно 15-20 минути. До пола сат, шо е пола сат, 5 минути работа. Сакам искрено да се заблагодарам на Алтар Центар, кој сум искрено јас член и дел од Алтар Центар, неформалната група Сокол Арт и нормално на Домот на културата, што го обезбеди овој прекрасен простор вечерва. Али и најмногу да се заблагодарам најмногу сигурно на вас, на публиката. Ако не би била публиката, джабе и изложба, джабе и Тиквиш Рокфест, джабе и било шо, не би, не би нормално. Make some noise, yeah, thank you so much. Како дел од Тиквешкиот Рокфест, синоќа беше промоцијата на албумот првенец на кавадаречките рокери Smoke Shakers. Тиквиш Рокфест, ден втори. Денес имаме дупли програм, значи прво имаме изложба, а потоа ќе имаме и промоцијата на многумина вела кавадаречките рок херои, групата Smoke Shakers. Пала на комплимент. Горан Цујанович, Цвији. Цвији. Да. Цвији. Па не знам за херои, али... Ете... Рок херои. Не да, само херои. Рок херои. Добро, тоа е вајде поради нашата авторска работа. Најверојатно поради тоа. Добро, имаме... Добри сме имали добри журки во градот. Имаме две причини за тоа што сте вечер со нас. Значи, прво е да направиме добра свирка, да се дружиме, а втора е промоцијата. Така, така. Што промовираме? Промовираме наш прв албум, кој што е... Албумот е спремен веќе 3 години, скоро 3 години, но поради сплетни околности, се одлагаше се до сега и еве испадна у склоп на овој евент да се направи и промоција на нашиот албум и така да се издружиме. Албумот е Stand Together. Да, Stand Together. Тоа е исто така нашата прва песна, се вика Stand Together и по неа е наречен и албумот. Сите песни се на англиски? Да, сите песни. Колко девет песни? Девет песни. Планирате ли нешо? Ај че, ај. Продолжи со генералите, па после ќе те прашам. Да, музиката значи е правена колективно од сите, текстовите се мои, вокалната линија е исто моја, иначе сите учествуваме во правењето на песните. Како на, ајде днеска ти, утре ја? Па, види вака, тоа е... Идиш, како ќе дојде инспирација? Идиш, се местиш, свираш, пробуиш и... Може да се деси да дојде некоја мелодија или некоја тема што ти удара во срце и така почнуваш да градиш песна полека. Кажи ми, имате ли во план нешто ваше, ама на наш јазик, на чилилица, што викам на македонски? Могуче е, се е могуче. Се е, можно е. Здравје само не се знае со тек на времето што види. А иначе, зошто да не? Учествувате на рок фестивали, освојувате награди, да. Ке продолжите во тој ритам или? Па види вака, поради еве еден член имаме, например,
која една страна, во Малта. И сега сме само ни четворица. И четворица во големите. Да, да, четворица во големите. И не се знае, стварно не можем да кажем сигурно дали ќе направиме, дали не, али можно е, можно е, можно е. Не сакам да давам празни витувања. А да прашам, вчера ги прашав и дечките од лексикон, че ви прашам и вас. Има ли во вашите тетрадки, тефтери, материјали за ново нешто? Има, да, има, има. Има секогаш има материјали, например, мене, јас лично што ми пада на памет, ако ми дојде некоја идеја, одма снимам на телефонот. Така да дали со гитара, дали вокално, одма снимам. Така да има материјали, има доста теми кои што може да се развијат во целостни мелодии. Тоа на факто што вие сте рокери, дали ваквиот ивент, како што е Тиквеш Рокфест, сметате дека треба да продолжи, да стане традиција, секако, да го има секако. И не само во Кавадац, да. Нека се прават и други. Секако. Треба да се учи секоја од година, од претходната година да се учи цело време за да се напредуе и се по-добра и по-добра организација да се прави понатаму и да се викат нормално, да се покануваат по-јаки звезди, по-јаки имиња, да се привлече народ. Да, да, во секој случај сум за да продолжи, да стане традиција. Последно прашање, Вето, се враќа ли рокот таму кај што му е место у Кавадарци, Македонија? Па нормално, рокот секој се враќа. Сега може малце некогаш по-брзо, некогаш по-бавно, але се ќе се дое на своје место. Сончево со мала облачност и со умерен северен ветер, температура до 32 степен. Тоа беа содржините во вестите. Благодарам за вниманието. Имајте пријатен викенд со нашата програма.